И мототипарите во вредност од 17,3 милиони евра се на безбедно, но не и бизнисменот Сеат Кочан. Специјалното обвинителство сега не може од полицијата да бара Кочан да биде следен. Кривичниот суд се уште не ја добил правосилната пресуда за да поднесе барање до МВР. Ова е објаснувањето од институциите што го добивме за случајот Кочан, кои се надлежни да побараат од МВР да го следат, а полицијата без наредба не може да постапува. Апелационните судии имаат рок од 60 дена да достават пресудата до кривичен и до осудените. Потоа во Скопска единица, судија за извршување на санкции во рок од 8 дена треба да му даде упатен акт на бизнисменот Кочан со датум на кој треба да се јави во затвор. Истиот судија треба да го обезбеди конфискуваниот имот, што треба да го вратат Кочан и Василија Авирович, односно Трансмет и Силекс Неметали. Кочан според законот за извршување на санкциите ќе може на судијата да му напише молба со која ќе бара да му се одложи затворската казна, ако е на болничко лекување, да доврши неодложни веќе почнати работи, меѓу другото и образовни обврски. Сепак одбраната на Кочан не прецизира дали ќе бара одложување на затворската казна се додека не ја добијат правосилната пресуда. Бизнесменот Кочан веќе за јавноста е познат дека една се даде во бегство, откако му беше определен притворот за случајот Руст. Пред 2 години, 2 месеца тој не беше достапен за органите на прогонот, а според одбраната беше на службен пат. Кочан се појави во земјава во мај 2017 година, веднаш откако Врховниот суд му го укина притворот за да се јави на кардиолог. 2 години подоцна Кочан е правосилно осуден на 4 години и 8 месеци затвор за тендер од Делем со штетен буџет за 17,3 милиони евра. Василија Авирович доби условна затворска казна и Кочан и Авирович се поврзуваат со пратениците кои гласаа за уставните измени, Зеки Рамчиловиќ и Владанка Авирович.